И годинава по повод одбележувањето на Петровден во Кочани се одржа духовна свеченост. Во четвртокот попладне, воочи на празникот, свештениците од храмот Свети Ѓорги и верниците во свечена литија пристигнаа во градскиот парк пред чешмата и мозаикот на светите Петар и Павле. Со духовната церемонија чиноначалствуваше митрополитот брегалнички господин Иларион, кој ја освети празничната погача. Потоа таа им беше поделена на присутните граѓани. Мирна и благословена татковина, во која што, како што граделе и правеле нашите предци во минатото, така и ние сега градиме и правиме. И така ги задолжуваме генерациите по нас да градат, да прават и со тоа да ја чуват верата и она што е изградено и направено. На семејството што го гради храмот посакуваме многу здравје. Навистина тоа е благословено семејство, бидејќи Бог од нивните раце го прими храмот како најголем дар на земјата. Во рамки на одбележувањето на празникот во Кочанскиот православен храм се одржа и света божествена литургија посветена на светиот апостол Петар. Инаку, одбележувањето на Петровден на овој начин започна во 2010 година, откако тогашниот состав на Советот на општината донесе одлука верскиот празник и официјално да стане и празник на градот. Веднаш по одржувањето на духовната церемонија во градскиот парк, одбележувањето на празникот продолжи и со духовна академија. Пред публиката во Центарот за култура Бели Мугри настапија неколку црковни хорови, како и изворниот оркестар ВЕЗ на Илија Ќосевски од Штип.